Овој викенд се игра 33-тото коло, воено и последно од првата македонска фудбалска лига. Во недела со почеток од 15 часот, Брегалница на Градски во Штипија пречекува екипата на Вардар. Колку за подсетување, екипата на Брегалница е на седмата позиција на табелата со освоени 43 бода, додека Вардар е на четвртата позиција со освоени 55 бода. Во претходните две кола, Брегалница бележи едно реми и еден пораз, додека Вардарци имаат една победа и еден пораз.